Од 28 до 31 јули фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари успешно го презентираше изворниот фолклор од Осоговијата во Србија. На 28 јули беше дел од 14-тиот меѓународен фолклорен фестивал Босилеградско краиште пее и игра во Босилеград, каде што покрај настапите имаше натпреварувачки дел, од каде освоија прво место во категоријата Мис и Мистер на вечерта со изворни носии. Членовите на ансамблот беа гости на фолклорната секција Младост од Босилеград од 29 до 31 јули. Збртименото културно-уметничко друштво Чарапанка од село Крвавица, Крушевац, каде што по повод верскиот празник Огнена Марија се одржа концерт во Домот на културата во село Крвавица. Членовите на ансамблот заедно со домаќините од Крвавица дел од слободното време го искористија за посета на аквапаркот во Рибарските бањи. Активностите на ансамблот продолжуваат со учество на меѓународен фестивал во Тиват, Црна Гора.